буџетот кој ќе ви биде одобрен за текојната година е помал од тоа што вие сте го добите како математички број. Тука е таа разлика која ние по претходно изработената табела ќе мора да скратиме за да влеземе во рамките на тој одобрен буџет. Мислете на тоа кражење, бидејќи не смееме да видиме ниту еден денар надвор одобрените средства. И точно тоа, како што кажам и пак ќе потврдам, е најсериозниот проблем, бидејќи секое кратење во таа табела поставува релативно во брз период да ви се случи јасна опасност од недостаток на тој лек, односно да ви се рефлектира во клиничкото работење тоа што вие како количина тука ќе го скратите, за да бидете чисти пред законот. Дека долговите можат побрзо и полесно да се исплаќаат кога ми е поголема месечнината, што значи автоматски од тоа, доколку имате поголем буџет, имате поголема месечнина и ќе можете во пократок временски период да исплатите поголем дел од долгот. И точно како што констатиравте, значи сега од условен буџет ми исплаќаме јули-август, а од позитивна листа мај-јуни. Постам великата и предходно испомна за тоа дека проблемите не треба да биде дозволено великата кампањски по програм да ги решава. Ваш напротив и потреба е еден организиран, еден системски пристап, да бидеме разбрани широко институционално од сите надлежни институции и на вистина да може клиниката да почне да воспостави еден нормален ред, квалитетно и навремено да ја служи здравствената заштита.